Добро вечер! Ве поздравувам на почетокот на уште едно издание на емисијата 360 степени. Еве ги темите за вечерва. Производствената цена на струјата од државните електрани пораснала од 52 евра за мегават час во 2020-та на 118 евра годинава. Како? Од новото раководство на ЕСМ велат дека веќе проверуваат истражните органи. Додека се чека изградба на регионална депонија во Свети Николско, Кочанчани ја затворија локалната за отпадот од околните општини. Се шири една реја и децата ни плукаат црно на савали. За нивото на медиумска писменост кај нашите средношколци. Голем дел од учениците не разликуваат факт од мислење. Например, за само 48% е факт дека Земјата е третата планета од Сонцето. Што преземаат државата и невладините. Прати го малко ти е мојот Фейсбук. Само вашиот го пратите, ако нема напред китка и бегате од лавот. Не бегајте, застане на лавот, машки. Само така ќе победиш. Саботажа. Почнуваме. Требаше утре, но рокот во кој државните електрани треба да достават понуда до универзалниот снабдувач, по која цена ќе им ја продаваат струјата за домакинствата, е пролонгиран до следниот петок. Преведено, тогаш ќе биде појасно дали и колку струјата ќе поскапи по нова година. Од владата доаѓаат смирувачки пораки дека нема да има ценовен шок, а во исто време и дека нема да ги субвенционираат електрани во ситуација во која производствената цена на струјата е двојно поголема од онаа по која се очекува електрани да им ја продаваат на ЕВН. Како еден мегават час произведен од електрани на Северна Македонија, например во 2020-та чинел во просек 52 евра, а оваа година дури 118 евра, од новото раководство на компанијата вела дека треба да утврдат истражните органи на чие барање веќе доставиле дел од релевантната документација. Александар Димитриевски. Крајната цена нема да се промени. А сега да видиме. Министерката за финансии во понеделникот го повтори она што во неколку наврати го кажува и нејзините колеги. Ниту ќе се менува цената на струјата, ниту владата ќе продолжи финансиски да ги помага електрани на Северна Македонија. Битно е дека треба да бидат спокојни, дека нема да има проблем апсолутно никаков во делот со електричната енергија и нема да има апсолутно никакви трансфери кон ЕСМ. Ваквиот став е добра вест за буџетот, па и за граѓаните. Но има еден голем прашалник. Просечната производствена цена на струјата на ЕСМ за годинава, според компанијата, е 118 евра за мегават час. А за струјата да не поскапи за домакинствата, ЕСМ треба од јануари да ја продава истата таа струја на ЕВН двојно поевтино, за околу 60 евра за мегават час. Како е можно ЕСМ, ем да продава под цена, ем да не добива субвенции? Беше прашан и премиерот. 7 години ја ограбија ЕСМ и сега ние во овие 4,5-5 месеци направивме чудо да ја консолидираме за да не дојде до зголемување или ако биде тоа да биде во рамките на 2-3%. Чудото за кое зборува премиерот е дека новото раководство на ЕСМ е на пат да ја намали производната цена на струјата пред се во рек битово. Но, ни тој не објасни прецизно од кој точно мерки, колку точно ќе се штеди. Па, се обидовме да дознаеме како ЕСМ планира да ја намали производната цена на струјата за половина и ако им успее, кој е одговорен што таа била двојно поголема. Годишен извештај за работата на АД Електрани на Северна Македонија за 2023 година. Тоа е целото име на документот кој, иако се однесува на ланското работење на Државната енергетска компанија, е новост. Наместо, како што е вообичаено во мај или јуни, ЕСМ го обзнани завчера, на наше барање. А внатре, на страницата 78 пишува дека трошоците на компанијата лани биле околу 495 милиони евра, што е мало намалување споредено со 513 милиони евра, колку што биле трошоците во 2022 година. Ако се разгледаат старите извештаи, лесно е вочливо дека во 2021 трошоците биле далеку пониски, 288 милиони евра, а сите предходни години до 2014 се движеле околу 200 милиони евра плюс-минус. Ваквиот драматичен раст на трошоците се должи на енергетската криза која почна во 2021 година, а се засили со руската инвазија на Украина во 2022 година. ЕСМ во тие години доби дополнителни задолженија и да увезува
и да произведува повеќе електрична енергија. А за возврат, владата им доделуваше субвенции од државниот буџет. Вкупно, од 2021-та до 2023-та владата префрли околу 400 милиони евра на сметката на ЕСМ со цел да не поскапи струјата за домакинствата и малите бизнеси. Но, вели сега министерката за финансии и ексфинансова директорка на Електрани, Гордана Димитриевска-Кочовска, новата влада повеќе нема да го субвенционира ЕСМ. ЕСМ во изминатите години имаше проблеми заради лошото менаджирање и во исто време нели одредени работи за кои што сега надлежни институции работат, а тоа е нели во насока на одредени злоупотреби. Како резултат на тоа имаше компанијата... Имаше и енергетска криза. По војната во Украина, цената на енергенсите скокна прилично. Да, и во тие години имавме рекордно најниско производство на електрична енергија, за кое што сигурно ние како опозиција не бевме одговорни, туку беше власта, така? Како што покажуваат годишните извештаи, точно е дека производството во годините на енергетската криза е меѓу најниските во последниве две децении. Каде отишле тогаш парите? Еден од одговорите е во драматичниот раст на трошоците за производство на електрична енергија во најголемиот капацитет, РЕК Битола. Сегашното раководство на државната компанија ни сподели информација дека од 2013-та до 2020-та година производната цена за мегават час електрична енергија во РЕК Битола се движала до највисоки 50 евра. Во 2021-та цената расте на 69 евра. Следната година се намалува на 61 евро, за во 2023-та да скокне на 103 евра за мегават час. При смената на власта годинава, велат од ЕСМ, затекнале просечна цена од 133 евра за мегават час. Повторно ќе кажам, надлежните институции се тие кои што треба да одговорат на овие прашања. Мислите дека е нереална таа цена? Не, најверојатно е реална, но за тоа се крие нешто друго. Каде и што се крие во драматичниот раст на цените на производството во РЕК Битола, прашавме во ЕСМ. Сметаме дека надлежните институции треба да ги потврдат нашите сомнежи за тоа како се воделе одредени постапки. Дел од документацијата е предмет на ревизија, а дел веќе ја доставивме до МВР и до Управата за финансиска полиција, на нивно барање. Секој што се огрешил пред законот треба да одговара. Од компанијата во оваа фаза не излегува со повеќе детали. Како и каде точно сметаат дека се направени злоупотреби или пак се работело недомакински? А без директен одговор, само посредно можевме да извлечеме заклучоци. Еден аспект што го споменуваат и од ЕСМ и владините представници е квалитетот на јагленот, кој во последниве три години електрани почнаа и да го везуваат. Наместо праксата, целосно да се покрива од собствени скоп. Убедени сме дека со употреба на квалитетен јаглен за термоблоковите во РЕК Битола со соодветна калорична вредност придонесуваме кон намалување на употребата на мазот, што како енергент го користиме за поддршка на термоблоковите, особено во случај на јаглен со пониска калорична вредност. Видете, кога станува збор за јагленот, има два моменти. Првиот момент е количината која што ја испорачуваат да биде таа, значи да не се плаќа на фиктивно, и второ, да испорачаат јаглена не земја. Затоа што вие со одредено потрошено количество на јаглен треба да произведете одредено количество на струја. Сомнежите дека увезениот јаглен не бил со соодветен квалитет или дека се платело фиктивно, не можеме независно да ги потврдиме. Но дека увозот на јаглен сериозно влијал на трошоците на ЕСМ, а со тоа и на цената на струјата, покажуваат годишните извештаи. Во 2023 година за увоз на јаглен се потрошени 102 милиони евра плюс 28 милиони за мазут, со кој се прска јаглен од кога тој е со ниска калорична вредност. Предходната, 2022-та бил увезен јаглен за околу 44 милиони евра, а мазут за 26 милиони евра. Во 2021-та бил увезен јаглен за околу 11 милиони евра и мазут за 14 милиони. До 2020-та година воопшто не бил увезуван јаглен, а мазутот се користел 3 или повеќе пати помалку. Еден од клучните резултати од ваквиот пристап е следниот. За производство на 1 киловат час енергија, во 2023-та биле потребни 2,03 килограми јаглен и 17,24 грама мазут. За споредба, во годините кога производната цена била ниска, например, 2018-та, за 1 киловат час се трошел 1,79 килограми јаглен или 12% помалку од 2023-та и 5,19 грама мазут,
што е 70% помалку споредено со 2023 година. На што ги темелите овие? Најверојатно имајќи ги и овие бројки во предвид. Премиерот тврдеше дека може да се заштеди на повеќе фронтови. Во периодот јавноста ќе биде запознаена што све е правено. За помалку од 5 месеци, за 4,5 месеци да ја консолидирате на депонија, да имате околу 200 до 250 000 тони јаглен, да имате околу половина милион тони јаглен кои што сте ги договориле по цена која што е наместо 63 да биде 43 евра по тон, да имате парче кое што е откриено од 1,5 милиони тони, ми дава да договорите цена на газ која што нема да биде берза плюс 11 евра, туку ќе биде берза плюс 4 евра, а очекувам од јануари и тоа да поевтини. И кога ќе се соберат фактите дека РЕК Битола ем купувала и трошала се повеќе јаглен и мазут, а производството било горе-долу исто како предходните години, се поставува прашањето. Каде се потрошени десетиците милиони евра годишно, кои се даваат на приватни фирми за ископ и транспорт на собствен јаглен? Извештаите покажуваат дека се ископувал јаглен. Но, од 2016-та до 2019-та година, годишно били ископувани околу 5 милиони тони јаглен. Од 2020-та до 2022-та, таа бројка паѓа на околу 4,5 милиони тони. Во 2023-та, ископот паѓа дополнително на 3,9 милиони тони. Па, бидејќи немало доволно домашен, морало да се увезува јаглен од странство за кој лани се платени 102 милиони евра. И додека сите овие бројки упатуваат на неефикасно работење, па и на сомнежи за злоупотреби, не треба да се заборават неколку олеснителни околности. РЕК Битола старее, а со тоа станува се поскапо и потешко производството на електрична енергија. А и јагленот не е обновлив ресурс, го има се помалку во домашните рудници и до него се доаѓа со ископ на се повеќе аловина. И покрај се, министерката е уверена дека новиот менеджмент може да го врати комбинатот на многу поевтино производство. Премиерот на дневна основа ги контролира овие работи, јас на него му верувам многу, а од каде го темелам тоа што работев со него и знам. Уверени дека ќе можат да понудат цена која нема да ја поскапи струјата за домакинствата, а при тоа да не трпат загуби, се и раководните структури на ЕСМ. Со професионален корпоративен пристап, новиот менеджерски тим презеде мерки за намалување на тековните и непродуктивните трошоци, зголемување на производството на електрична енергија и овозможување на зголемен приход и иден профит. А за воопшто да може да тргне кон таа цел, новото раководство на електрани мораше да ги отплати долговите. Бидејќи владата рече дека нема да им дава пари, дупката ја покрија со кредит. За 360 степени, од ЕСМ велат дека позајмиле 82 милиони евра, преку така наречен синдициран кредит, кој го одобриле 4 банки. Стопанска банка Скопје, Комерцијална банка, Халк банка и Унибанка. Кредитот е со рок на отплата од 10 години, со 2 години грейс период. Воспоставувањето функционален систем за собирање и одлагање на отпад на регионални депонии е тема со која во континуитет се занимаваат неколку влади во изминатите години, главно по принципот тргни застани. На едно ново застани сведочевме претходните недели во Кочани, каде група жители не дозволува одлагање на отпадот од околните општини, што пак е привремено решение во очекување да се изгради и да профункционира регионална депонија во Свети Николско. Михал Милошевски. Жители на Кочани три недели го блокираа регионалниот пат од Кочани кон селото Бели. Бараа затворање на Кочанската депонија, која во меѓувреме стана привремена регионална депонија за ѓубрето и од околни општини. Се шири една реја и се сретнуваме со комшиите, одеме на доктор, значи децата ни плукаат црно на сабале. Протестот од денеска е во мирување бидејќи општината делумно попушти. На депонијата ќе се носи само кочанскиот смет, се додека не се најде фирма која ќе се грижи за безбедноста на депонијата. И никој не вара, одлуката е ставна гласна. Кој е за? 19. Но што ќе се случи сега со другите општини? И уште поважно, дали е загрозен проектот за регионалната депонија, во кој веќе се вложени десетици милиони евра. С
Со зелена ѕвезда на оваа карта е означена локацијата близу селото Мечкуевци Свети Николско. Таму за околу две години треба да никне регионална депонија, каде ќе се складира и преработува отпадот од вкупно 17 општини од источниот и североисточниот регион. Црвените и сините точки се локациите за претоварни станици. Но, до изградбата на целиот систем, актуелната кочанска депонија доби дополнителна улога од 2021 година. Министерството за животна средина ја прогласи за привремена регионална депонија за Кочани, Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци. Така и работеше до пред три недели, кога поради честите пожари и загадувањето, група кочанчани почнаа блокада. Во три смени низ текот на 24 часа, во шатори, покрај камперски оган, храна и топла облека, не дозволуваа влез на камиони за смет од околните општини – Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци. Ќе продолжиме да се бориме на повеќе фронтови, но децидиме дека нема да престанеме со нашите акции. Значи, ние сме децидни дека градот треба да диши и дека сме тука за да сме буквално за да се спасиме самите себе си. Ги прошуваме докторите, абе, добро, што да преземем? Абе, тоа е депонијето. Го добиваме тој одговор. И јас како млад родител, јас сум само заради овде, тоа овде и сакам нешто да се промени. Бевме на разговори, разговаравме и се е со тоа нивниот жаргон, ја да не спадам тука уз речи, са ке, ке, ке. А на една од нивните пароли пишуваш резултати сега. И резултатите дојдоа. Видите, никој не вара, одлуката е ставна гласна. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Советот на Општина Кочани донесе одлука со која се забранува депонирање на смет од околните општини. Дополнително, жителите на Кочани добија и можност да бидат дел од надзорното тело, кое ќе биде активно вклучено во работењето на депонијата. Но може ли одлука на Општината за забрана за депонирање на отпад од други општини да биде над одлуката на Министерството дека депонијата е регионална? И самиот градоначалник на Кочани вели не. Во делот на валидноста на одлуката тука треба правниците да се исконсултираат, да ги правните елементи да ги анализираме. Во суштина владината одлука не може и нема сила Советот на Општина Кочани да ја поништува, само со оваа одлука Советот преку барањата во истата се обидува да ги реализира активностите за кои беше покрената блокадата, односно супирањето на дотор на отпад од соседните општини. Сакам во оваа прилика да повикам да не се подлегнува на еуфорија и емоции, да се вратиме за решавање на проблемот во рамките на системот и во рамките на институциите. И пред да се забрани депонирање на отпадот од другите општини, локалната власт во Кочани презеде повеќе чекори за да ја санира депонијата, ставија камери, воведоа 24-часовно обезбедување и ја оградија локацијата. Толку можевме сами, вели Папазов, кој не ја исклучува можноста да се депонира отпад од други општини, но под одредени услови. Ке треба да се направат дополнителни работи. Во суштина се реализира голем дел од барањата на штрајкувачите, односно на граѓаните на општина Кочани, по основно нивните барања се реализирани и за конечно да можеме да ја спроведуваме одлуката на влада, ќе ни треба подршка во делот на третирањето на отпадот на дневна основа кој би доаѓал евентуално од соседните општини. Одлуката на Кочанскиот совет, вели Папазов, ќе биде доставена до засегнатите градоначалници. Но, додава тој, останува во дневна комуникација со нив до изнаоѓање заедничко решение. Останува на ставо дека единственото решение на проблемот е регионалната депонија во Свети Николско Мечкуевци. Виница е една од трите општини кои неколку години отпадот го депонирале во Кочани. Во изминатите три недели, камионите од Виница не можеа да го прават тоа поради отпорот од насобраните. Сега и затоа што така одлучи Кочанскиот совет. Поради новонастанатата ситуација, улиците на градот се преплавени со комунален отпад.
Петте камиони со кои располага јавното комунално предпријатие Солидарност, полни со ѓубре, стојат паркирани во дворот. Низ градските улици, единствените кои се доближуваат до контейнерите се уличните животни. Улиците на градот Виница и населените места се претворени во јавна депонија. Значи нема улица на која немаме вреки полни со ѓубре, немаме растворлен отпад, немаме контейнери преполнети и покренив отпад уште за три контейнери. Значи состојбата е катастрофална. Во училиштата, мене ме е страв за училиштата. Училиштата учат деца во градинките, отпадот го фрлаат тука, нема кај да го фрлат луѓето отпадот. Не дај Боже да се појави некоја заразна болест. Кој ќе биде тогаш виновен? Во потрага по решенија, општината почнала да размислува за реактивирање на градската депонија, која е затворена од почетокот на март. Но овој предлог бил дочекан на нож и од мештаните, и од Министерството за животна средина. А местното население во село Лески, каде што се наоѓа затворената депонија, уште веднаш вечерта на мене на градоначалникот почна да врши притисок со јавување. Следното утро кај градоначалникот беа на состанок и кажа дека во ниеден случај не дозволуваат и тие, покрај тоа што не дозволува Министерството и тие нема да дозволат, па повторно се реактивира таа депонија, бидејќи со тоа се реши проблемот кој е стар 30, може и 40 години. Ако во Виница отпадот е лесно видлив, тоа не може да се каже за Чешиново Облешево. Уште една од општините кои привремено го одлагаа ѓубрето на Кочанската депонија. Тука контейнерите се празни, иако и нивните камиони немаат пристап до Кочанската депонија. Па каде е ѓубрето од изминативе три недели и што понатаму? Одговори се обидовме да побараме од градоначалникот Далибор Ангелов, кој првично се согласи на интервју, но потоа ги игнорираше нашите телефонски повици. Па разговаравме само со граѓаните. А се собира, да, се собира. Вчера дојдоа луѓето со брагу. Каде го носи тоа, па не е мој проблем. Важно, вчера дојдоа луѓето со браси. Можда треба секој општина да си направи депонија. Зрновци едно време имаше таму и рециклажа. Апсолутно сум солидарна со граѓаните на Кочани, бидејќи во последно време, пошто го собираат ѓубрето од сите околни места и села, имаше многу загаден воздух кој што се осекаше. Тоа треба да биде негде настрана. Настрана усе таму е градо и селото мирише. Усмрде. Тоа не се трпе и така надвор. А дали е задоволителна хигиената сега во Чешиново Облешево? Се собира сметот секојдневно или не? Па збира се, гледам, носат во улица, а дека го носат немам поима. Централната власт на овој проблем му пристапува решително. Велат отстапки нема да има, оти се преземени обврски и средства од Европската Унија. Што ќе направи Кочани, ќе ги врати средствата? Што до сега ги земал за да го реализира овој проект? Вие кога взимате средства, преземате и обврска да исполните нешто. И пред да го носи Зрновци, Чешиново, Башка, тоа е многу мала количина на отпад што доаѓа до овие три општини во однос на количината што ја генерира градот Кочани, пошто е поголем град. Апсолутно се неинформирани и злоупотребени во ситуацијата граѓаните. Дополнително, велат од Животна средина, доколку соодветно се менаџира постоечката депонија, таа ќе функционира добро, независно од количината на отпад што се акумулира од засегнатите општини. Они имаат само свој отпад кој постојано им гори и им пречи, веројатно и треба да им пречи, но бидејќи ние имаме обезбедена механизација, направено е простор, целата локација е покриена со земја, само еден дел како келија е предвиден да во иднина го прима наредниот период до изградбата на претоварната станица овој отпад, обезбедена е механизација за да може тоа да биде контролирано, да се покрива и да не се дозволи да гори. Во таа смисла нема никаква опасност, независно дали се работи за 100 кила или за 1000 килограми отпад. Тендерот за изградба на регионалната депонија кај Свети Николе треба да се распише веднаш по нова година. Ако се помине како што треба, се очекува градбата да трае 18 месеци. Продолжуваме со 360 степени. Да се биде медиумски писмен во ова доба подразбира многу повеќе отколку кога имаше само весници, радио и телевизија. Интернетот, а во поново време и вештачката интелигенција, постојано ги поместуваат границите за креирање потенцијални дезинформации и други лажни содржини, што пак бара свесност од најмала возраст. Како стојат нашите деца и млади на тој план и што преземаат државата и невладините, од Галена Николовска-Ризванович.
ги изградив темелите на една решителна, современа поезија која што се подпира народната Македонија со единствена цел да ја внесам во катастарот на светот. Ова видео во кое поетот Ацо Шопов зборува за неговото творештво е направено со помош на вештачка интелигенција. Го изработиле ученици од основното училиште во Скопската населба Радишани, кое го носи токму неговото име. Станува збор за девето одделенци кои веќе втора година го посетуваат медиумскиот клуб во училиштето. Видеото го објавиле лани во рамки на одбележувањето на 100 годишнината од раѓањето на Ацо Шопов, а една од задачите на кои работеа на часот кога ги посетивме во медиумскиот клуб беше подготовка на постери. Дамјан, ти веќе имаш нешто готово? Да. Овој постер јас го гледав. За климатски промени и неколку кратки пораки. Има уште некој друг што сака да презентира? Да ја зачуваме нели природата, еве на сликата имаме и пингвин, и како се топи нели мразот, а пингвинот нели тоа неговото живеалиште, а ние го уништуваме и треба да имаме нели грижа на совест за животните, за кои не толку вас. Зададената задача учениците ја завршија брзо и успешно. Постерите ги изработуваа со една од апликациите кои често ги користат како алатка во медиумскиот клуб. Сме работеле неколку пати веќе на Canva и сме изработувале постери за разни работи. Например, сме изработувале еве сега за глобално затоплување, сме изработувале за 14 февруари, за Валентайн и неколку други работи. И тие се многу лесни за правење и интересни. Во медиумскиот клуб членуваат 20 ученици од 8 и 9 одделение. Со него раководи наставничката по македонски јазик Весна Додевска. Освен медиумските производи на кои работат во клубот, на часовите учат и за тоа што е вест, факт и мислење, дезинформации и безбедност на интернет. На самите часови по медиумска писменост зборуваме за тоа да препознаат информација и дезинформација. Медиумската писменост е на вистина многу потребна да се воведе во образование, затоа што го потикнува критичкото размислување кај учениците, да размислат кога ќе дојдат до информација или порака од медиум, дали е тоа информација или дезинформација, да ја анализираат, да ја оценат. Преплавени сме со пораки од медиуми и сепак треба да потикнат критичко размислување кај нив. На тој начин со медиумска писменост тие би биле подготвени за новите дигитални простори. Додевска вели дека учениците преку клубот веќе ги унапредиле познавањата за медиумска писменост, а и тие самите потврдуваат дека се повнимателни, особено со користење социјални мрежи и вештачка интелигенција. Освен информациите, често проверуваат и дали фотографиите на кои наидуваат се реални. Освен со Google Reverse Image-от, што е многу корисен, сликите од вештачка интелигенција има многу голем проблем кај што има луѓе со прстите и рацете. Многу се грешни, секогаш не се како што треба. Кој има народ исто многу лесно се приметува бидејќи има многу така грешки, може дури главата, раце да има повеќе нозе, така да тоа може многу да помогне. На пример, најчесто ако фотографијата е лажна, секогаш барем некој ситен дел ќе биде така неправилно направен, на пример, секогаш ќе има или нешто ќе биде погрешно со осветлувањето на сликата или нешто ќе биде издеформирано. Прашањата за безбедност на интернет кои им ги поставивме на девето одделенците се дели од истражувањето на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Тоа истражување беше направено врз учениците во прва и втора година средно, односно со генерации кои воопшто немале контакт со програми за медиумска писменост во образовниот процес. Резултатите покажале дека учениците генерално знаеле дека социјалните мрежи можат да ја нарушат нивната приватност и повеќето од нив би направиле проверки пред да кликнат на некој сомнителен линк, но истовремено околу 96% од учениците се изјасниле дека не се запознаени со алатки за проверка на веродостојноста на фотографии, независно дали посетуваат гимназија или стручно училиште. Еден од резултатите кои загрижуваат е што голем дел од учениците не разликуваат факт од мислење. Например, за само 48% е факт дека Земјата е третата планета од Сонцето. При тоа, воочлив е голем јас меѓу учениците зависно од типот на образование што го посетуваат. Меѓу гимназијалците, точно одговориле 60%, а меѓу учениците во стручните училишта 43%.
Од друга страна, дури 35,6% погрешно го идентификувале исказот кучето е најдобар пријател на човекот како факт, а не мислење. На ова прашање нема голема разлика меѓу учениците во гимназиското и средното стручно образование. Во суштина, вели директорот на АВМУ Зоран Трајчевски, недостасува критичко мислење. Бидејќи се изложени на огромен број на информации во сферата на интернетот, сепак не се доволно отпорни на информациите, односно на критичкото размислување и спознавањето на тоа што е вистинска информација, што е дезинформација, што е факт, што е некакво мислење. Според Трајчевски, заклучоците од истражувањето упатуваат на фактот дека темите поврзани со медиумската писменост се многу важни и дека треба да им се посвети повеќе внимание во средното образование. И загрижува фактот што скоро половина од учениците, 48%, изјавиле дека кога се приклучуваат на некоја нова апликација, ги читаат условите за користење на таа апликација, при тоа бидејќи при регистрација се бараат и лични податоци, додека 37% од учениците немаат време за тоа, односно автоматски се согласуваат на правилата, но што е уште полошо, околу 15% одговориле дека не губат воопшто време за читање на правилата, бидејќи така не можат да влијаат на промена на правилата. Податоците од истражувањето на АВМУ беа презентирани на конференција за деновите на медиумска писменост во рамки на проектот што го води ИРЕКС «Младите размислуваат», поддржано од УСАИД. Беше презентирано и истражување на Државниот испитен центар за нивото на медиумска писменост во основното образование, односно кај третоделенците. Истражувањата се направени пред воведувањето на темата во редовната настава. Медиумска писменост сега се изучува во основните училишта од 1 до 8 одделение со по 10 до 15 часа годишно како дел од наставата по мајчин јазик, општество, граѓанско образование и информатика. Во средно не се изучува. И учениците во основното образование, како и средношколците, имаат потешкотии да читаат со разбирање или да поврзуваат информации. Ниски резултати покажа учениците и на прашања поврзани со факти и мислења. Значи, ги прашуваме што е факт, што е мислење, разлики, тоа посебно ниски резултати. Многу мал број на ученици можат да разликуваат исто така вистината и лажна информација. Дел од идејата на оваа конференција денеска тука е да поразговараме што мислите дека може би пропуштаме, што треба да дополниме, на што да се фокусираме во следниот период и да видиме како најдобро да интегрираме не само заради целта на медиумска писменост, туку да креираме млади кои размислуваат сами, кои што ги може да разликуваат вистините од невистините информација, односно да креираме млади способни самостојно да одредат што е вистина, што не, и подобро да може да ги совладуваат наставните програми, бидејќи ПИЗА тестирањата ни покажуваат пониско ниво на постигнувања во споредба со регионот. Освен во основното, Докузовски посочи дека медиумската писменост успеала да ја воведат и во високото образование, некаде како посебен предмет на педагошките факултети, некаде како дел од наставната програма на постоечките студиски циклуси. Сите се согласуваат дека медиумската писменост и формално треба што поскоро да стане дел од средното образование. Информациите кои стигнуваат до МОН од резултатите на овој проект на вистина се задоволителни, не само задоволителни, туку значени за општеството. Медиумската писменост со подршка на Министерството за образование и наука стана составен дел од наставните програми во основно образование и планираме да продолжиме и во средно образование. Искрено се надевам дека и понатаму овој проект ќе дава одлични резултати како и до сега. Добар ден! Како сте, дечиња? Добри Јовевски е наставник во основното училиште Илинтем во Крива Паланка. Тој е одделенски наставник во четврто одделение. На еден од часовите по македонски јазик подготви вежба за дезинформации. Покри телевизорот, што друго гледавте од медиумите за кои што учев минатиот час? А, на Фейсбук. Добро. Друг некој? На YouTube. Што гледате на YouTube? Гледам филм за карате што се вика Кобра Кај. Јас пишувам со мојата другарка Катја на апликацијата Snapchat и си праќам на некои слики од нас
или нешто што требаме да имаме за домашно, таа кога не е видела или кога не е одела на училиште. Добро. Ние добиваме најразлични информации од социјалните мрежи. Сега, следен чекор ќе биде, ќе добиете сите по можност да извлечете по една информација од овој нашиот социјален свет со одредена апликација, да видиме на која апликација, каква информација вие ќе дознаете. Дарија, повели. Мислите на дрвјата да буваат зелени во есен и не паѓа. Дали е точно или неточно? Не е точно. Неточно. Лисјата во есен пожолтуваат и паѓаат. Так. Откако учениците ја совладаа вежбата за дезинформации, добија крстозбор и осумнасочник со поврзување поими од медиумска писменост. Со мала помош, за десетина минути ја решија и таа задача. Денес на часот учишме за информација и за дезинформација. Читавме кратки информации и кажувавме дали се точни или лажни. На мене ми беше интересно зашто проверувавме со бои и со стикери дали информациите се точни или не. И научивме дека не треба да веруваме на сите информации. Денес ке научив дека не сите информации што ги гледаме или слушаме се точни и дека треба да внимаваме кои информации ги читаме. Изборот на активностите Јовески вели дека го прави со помош на прирачникот за медиумска писменост, подготвен во рамки на проектот Младите размислуваат. Ова возраст е добра да биде тоа малку така поопуштено, спонтано да се движиме низ часот, за да почувствува дека нели и тие дават свој придонес во реализација на часот, бидејќи особено преку игровните активности, тие малку повеќе се отвараат за делот на комуникација, искрено ги кажуваат своите размислувања и на тој начин ние може да ги насочиме на вистинскиот пат. Јовевски смета дека учениците го имаат подобрено знаењето на темите од медиумска писменост, но според него потребен е континуитет, како и вклученост на родителите. Од најмала возраст учениците се среќаваат со најразлични информации и информации кои што се склопени или направени да бидат и се дезинформации. И затоа целта на часот беше да развијат едно критичко мислење. Добри Јовевски е еден од околу 8000 наставници кои се обучени да предаваат медиумска писменост. Но резултатите од истражувањата покажуваат дека материјата не може да се совлада само на училиште. Според истражувањето на Државниот испитен центар, ако се вкрсти бројот на книги што едно дете ги чита во годината со неговото постигнување на тестот за медиумска писменост, се доаѓа до заклучок дека децата што не прочитале ниту една книга имаат најслаби резултати по медиумска писменост. Децата кои прочитале 10 или повеќе книги во годината пак се покажале најдобри. Ни остана уште саботажата. Да ја видиме. Решавањето на проблемот со загадувањето на воздухот е топ приоритет на секое ново правителство. Менаџирањето подразбира огромна посветеност, сериозни мерки и крупни проекти со силна динамика и интензитет на реализација. Со ова темпо јавно предпријатие Куманово газ ќе заврши со гасификација за 200 години и кога годишно ние правиме по 1 километар до 350 километри, ни требаат минимум 200 години. Тие рокови се навистина долги и исцрпувачки, но во меѓувреме, локалните власти не препуштаат ништо на случајот и прават и преземаат се што треба за да се задоволат на високите стандарди за управување со отпадот. И еве еден апел до директорот на едното предпријатие Плавајја да си го среди контејнерот до општина Радовиќ, не знам како на вработените во локалната самоуправа не и смета таква една нечистотија на 50 метри од нивното работно место. Задоволството од активностите е големо. Дори и самите членови на Советот не ја кријат својата радост од успесите кои се постигнуваат на секое поле. Јавно и без задршка,
говорат за собствениот придонес за развојот на општината во која живеат. Носиме одлуки, меѓутоа во овие три години на вистина немаме никаков голем и крупен бенефит направено за аеродромци, а тоа мене лично као човек ми прави незгодно. И како да им биде згодно, кога наспроти општиот впечаток, дури ни фотелите не им се неудобни. Особено во Собраниската сала на најпредставителниот македонски град, каде советниците не можат ни тогаш кога треба и се платени мадро да си седат. Кој е за? Е така. Да почекаме колега да помоше. Кој колега да го прочекаме? Значи, насред гласање сме, прегиотине ми рековте да го чекаме колегата. И па се не може 14 за, против? Против? 5 минути пауза колегата да значи, дојде. Значи, не може насред гласање пауза да ми барате? По четврти пат гласањето, може. Зошто да не може? Ако повторвам, оти не кревате рака. Оти се колегата... плаши никој да крени рака, за или против? Таквиот однос во градот под Тумбекаф е придонесува некој друг да посегне по нивниот примат. Заканувајќи се дека ќе им го стесни широк сокак. Застрашувањето може би не треба да се свати сериозно, ако идејата е замена на кметското со дипломатско столче. Куманово денеска го добива вториот почесен конзул, но првиот конзулат. Го имаме романскиот, а сега и српскиот. И може би по отварање на третиот ќе станеме, како што има привилегија да биде битола и ние, градот на конзули. И на крајот, кога не дипломатски и директно, ќе се упати јасна порака. Прати го малку ти е мојот Фейсбук, само вашиот го пратите, ако нема напред китка и бегате од лавот. Не бегајте, застане на лавот машко. Само така ќе победиш. Македонија 30 години е сведок на битка меѓу китката и лавот. Победувале еднаш едните, друг пат другите. Прашање е само, кој постојано трпи порази. Завршуваме. Пријатно до понеделник се враќаме во редовниот термин од 20:15.